Пандемијата не се дава и не попушта. За да се дочека очекуваниот есенски бран, уште од сега се планира Штип и Кочани да бидат ковид центри. Ова значи дека во овие две општини треба да се отворат таканаречени монтажни модуларни болници, да бидат лоцирани и прилагодени одредени други капацитети кои би можеле да се адаптираат и користат како привремени ковид центри. Овие активности се одвиваат во рамки на подготовките на здравствениот систем за есенскиот бран на коронавирусот, а целта е да се обезбеди соодветен третман и триажа на пациенти позитивни или сомнителни на ковид-19, без при тоа да се компромитира редовното работење на болниците и здравјето на другите пациенти. Велат од Министерството за здравство. За наша среќа, во моментот во Кочани состојбата е под контрола. Доколку состојбата септември или не знам кога се случува нешто што не го очекуваме, сега размислуваме и се припремаме се со цел да бидеме спремни и да одговориме на предизвиците и да помогнеме на нашите сограѓани кои ќе бидат погодени од ковид-19, ако тоа се случи. За сега сѐ уште не е определен просторот каде овие ковид центри треба да бидат поставени, но Штип е подготвен да обезбеди и локација и сѐ друго што е потребно за нивно ставање во функција. Ние сме целосно на располагање со сите наши можни капацитети и ресурси кои што ги имаме, во било каква непогода и да се случува, вклучувајќи ја и ова со ковид-19, така што нашите капацитети се на располагање, доколку се даде насока за некаква поддршка од страна на општината и доколку се побара, да ја бидат сигурни дека ќе ја добијат таа поддршка. Ковид центрите во Штип и Кочани ќе бидат регионални, односно во функција на сите останати општини од истокот. Освен овде, за појавата на таканаречениот есенски бран, планирано е отворање на вакви центри уште во 14 други општини во државата.